На 15 април 2019 година разорен пожар сериозно ја оштети катедралата Нотр-Дам во Париз, иконски пример на готска архитектура која датира од 12-тиот век. Пожарот урна дел на катедралата, го уништи најголемиот дел од незиниот покрив и ги оштети горните ѕидови. Но светот беше хуман и помогна во обновата на ремек делото, клучувајќи ги и студентите по архитектура од Католичкиот универзитет на Америка во Вашингтон. Во 2021 година универзитетскиот одсек се фокусираше на изградба на реплика од Париската катедрала. Нотр-Дам е огромно парче од архитектонска историја. Кога слушнав дека нудат курс ова лето, каде што би можел да работам на него, ми се чинеше дека очигледно сакам да останам. Не познавам некој кој не би сакал да го земе овој час да работи на нешто важно, како тоа, особено по пожарот и тоа што се случи. Тоа е можност што се случува еднаш во животот, па не сакав да ја пропуштам. Професорката по архитектура Тоња Онстант и незините студенти проучувале нацрти од француски архитекти кои обновуваат катедралата. Потоа составија решетка за да го држи покривот на катедралата и, иако нема да влезе во обновената катедрала, изработката на истата им помогна на студентите да разберат како е изграден Нотр-Дам. Тоа е светска икона, нема спорно. Луѓето што ја сакаат оваа зграда, без разлика кој сте на вистина, тоа е светско наследство, тоа е свето место, прекрасно место. Онстат и некои од незините студенти се надева дека ќе отпатуваат во Париз ова лето за да учествуваат лично во реконструкцијата на катедралата. Универзитетот исто така испраќа билдап, вредно дрво, необходно за реконструкција во Франција. Материјалот што ќе го користиме за Франција доаѓа од шумата наречена Конституциона Гроув. Тоа е една од најстарите шуми во сад, таа е прилично посебна и ви треба дозвола од владата да соборите дрвја од таму, а ние ја добивме. Тие треба да се сечат во одредено време, обично тоа е доцна есен или почетокот на зимата. Граѓаните на САД исто така донираа средства за реконструкција на катедралата. Француското друштво за наследство, американска непрофитна организација, собра на 2,5 милиони долари. Едно лице даде пример дека неговиот дедо бил таму за време на ослободувањето на Париз и затоа за него тоа имаше многу лично значење. Француските власти одговорни за процесот на реконструкција соопштија дека собрале повеќе од 860 милиони долари што ќе ја чини обновата на Нотр-Дам. Тие очекуваат повторно да ја отворат катедралата во 2024 година.